вистинската телевизија не би била вистинска, доколку на неа не се емитува програма наречена «Вистина е». Следува новото издание на редовната рубрика «Вистина е» на вистинска телевизија. Презентираме факти, статистики, аргументи и други вистини. Овој пат ќе дознаеме дали македонците ги следа изборите во САД. Вистина е дека председателот на Соединетите Американски држави е шеф на државата и шеф на владата на Соединетите држави, индиректно избран со 4-годишен мандат преку изборниот коледж. Вистина е дека носителот на функцијата ја води извршната власт на федералната влада и е командант-началникот на вооружените сили на Соединетите Американски држави. Вистина е дека откако канцеларијата е основана во 1789 година, 45 мажи служеле во 46 председателства. Вистина е дека првиот председател, Джордж Вашингтон, освои едногласно гласање на изборниот коледж. Вистина е дека Гровер Кливленд служеше два последователни мандати и затоа се смета за 22 и 24 председател на Соединетите држави, што доведува до несовпадјање помеѓу бројот на председателства и бројот на поединци кои служеле како председатели. Вистина е дека председателството на Вилијам Хенри Харисон, кој почина 31 ден по преземањето на функцијата во 1841 година, беше најкраткото во американската историја. Вистина е дека Френклин Д. Рузвелт, кој служеше 4 мандати, го постави прашањето за лимитирање на бројот на мандати, а според законот од 1951 година, ниту едно лице не смее да биде избрано за председател повеќе од два пати, и никој што има одслужено повеќе од 2 години од мандатот за кој бил избран некој друг, не може да биде избран повеќе од еднаш. Вистина е дека четворица председатели починаа на функцијата од природна смрт, Вилијам Хенри Харисон, Захари Тейлор, Ворен Г. Хардинг и Френклин Д. Рузвелт, четворица беа убиени, Абрахам Линкольн, Джеймс А. Гарфилд, Вилијам Мекинли и Джон Кенеди, а еден поднесе оставка, Ричард Никсон. Вистина е дека Джон Тајлер беше првиот подпредседател кој ја презеде председателската функција за време на председателски мандат и направи преседан дека подпредседателот кој го прави тоа станува целосно функционален председател со собствена администрација. Вистина е дека низ поголемиот дел од својата историја, во американската политика доминираа политичките партии. Вистина е дека уставот молчи по прашањето за политичките партии, а во времето кога стапил на сила во 1789 година, не постоеле организирани партии. Вистина е дека набргу по свикувањето на првиот конгрес, политичките фракции почнаа да се собираат околу доминантните представници на администрацијата на Вашингтон, како што се Александар Хамилтон и Томас Джеферсон. Вистина е дека загрижен за капацитетот на политичките партии да го уништат кревкото единство што ја одржува нацијата заедно, Вашингтон остана неповрзан со ниту една политичка фракција или партија во текот на неговото 8-годишно председателствување. Вистина е дека тој беше и останува единствениот председател на САД кој никогаш не бил поврзан со политичка партија. Вистина е дека актуелниот председател е Џо Бајден, кој ја презеде функцијата на 20 јануари 2021 година. Вистина е дека оваа година, на денешен датум, 5 ноември 2024 година, се одржуваат изборите за председател на Соединетите Американски држави. Вистина е дека на овие избори ќе се одлучува помеѓу Камала Харис и поранешниот председател Доналд Трамп, која започна својата кампања за повторно влегување во Белата куќа. Вистина е дека изборите во Соединетите Американски држави се разликуваат од изборните процеси во другите земји. А еве и зошто. Вистина е дека изборите за председател се одржуваат на секоја четврта година, но на нив не се гласаат директно за председателот. Наместо тоа, граѓаните гласаат за електори, кои потоа го избираат председателот на процесот на изборниот коледж. Вистина е дека изборниот коледж е процес, а не физичко место. Секој кандидат во Соединетите Американски држави има група избирачи, но електори кои го представуваат нивниот интерес, а народот не гласа директно за председателот или председателката. Вистина е дека во Соединетите Американски држави изборниот процес е многу дистрибуиран, бидејќи се одржуваат избори во сите 50 држави и округот Колумбија. Секој избирач ки круг во секоја држава има своја улога во изборот на председателот. Вистина е дека на изборите се користи системот «Победникот зема се во повеќето држави». Тоа значи дека кандидатот што ќе победи во една држава ги добива сите електорски гласови на таа држава, со исклучок на Мејн и Небраска, кои користат пропорционален систем. Вистина е дека во Соединетите Американски држави, изборите за председател се одржуваат во сите 50 држави и во Вашингтон ДС. Вистина е дека има вкупно 538 избирачки места, од кои 435 се доделени на представничкиот дом, 100 на Сенатот и 3 на Вашингтон ДС. Вистина е дека за да победи, кандидатот треба да добие најмалку 270 електорски гласови.
Вистина е дека секоја држава има различен број на електори, што зависи од нејзината популација и бројот на нејзините представници во Конгресот. Државите со поголема популација, како Калифорнија и Тексас, имаат повеќе електорски гласови, додека помалите држави, како Вермонт и Делавер, имаат помалку. Вистина е дека изборниот колеџ е важен процес кој ги одредува конечните резултати од председателските избори во САД. Вистина е дека една година пред изборите, кандидатите од двете главни политички партии, демократите и републиканците, ја започнуваат својата кампања. Вистина е дека тие формираат свој тим и започнуваат турнеја низ земјата за да се соберат за поддршка и за собирање средства за нивните кампањи. Вистина е дека на почетокот на кампањите, во телевизиските дебати учествуваат кандидати од двете партии. Вистина е дека за време на дебатите, секој кандидат ќе треба да одговори на тешки прашања за нивните политики, како и да го брани својот став за прашања и политики против другите кандидати. Вистина е дека потоа започнува изборниот процес, кој може да биде застрашувачки. Вистина е дека изборниот колеџ е важен дел од процесот и многумина се прашуваат за неговото функционирање. Вистина е дека разликата помеѓу примарната и пратеничката група понекогаш е нејасна, а за националните конвенции се водат многу дискусии за нивната улога во изборниот процес. Вистина е дека многу луѓе сакаат да бидат председател, секој со свои идеи за тоа како треба да работи владата. Вистина е дека луѓето со слични идеи припаѓаат на иста политичка партија. Вистина е дека прелиминарните избори и пратеничките групи играат клучна улога во изборот на делегатите кои ќе го представуваат народот на предстојните конвенции. Вистина е дека од февруари почнуваат главните настани за гласање. Вистина е дека прелиминарните и пратеничките групи водат до избор на делегати кои ќе го представуваат народот на националните конвенции. Вистина е дека главниот фокус ќе биде на резултатите од државите како Ајова, Њу Хемпшир, Невада и Јужна Каролина, кои често го одредуваат конечниот председателски кандидат за секоја партија. Вистина е дека во пратеничка група членовите на партијата го избираат најдобриот кандидат преку серија дискусии и гласања. Вистина е дека во основните избори членовите на партијата гласаат за најдобриот кандидат што ќе ги представува на општите избори. Вистина е дека секоја партија одржува национална конвенција за избор на конечниот председателски кандидат. Вистина е дека делегатите од прелиминарните избори и пратеничките групи избрани да го представуваат народот, сега ќе ги поддржат своите омилени кандидати. Вистина е дека на крајот од конвенциите ќе биде официјално објавен председателскиот кандидат за секоја партија. Вистина е дека кандидатот за председател избира и подпредседател, кој ќе ја сподели неговата кампања. Вистина е дека луѓето во секоја држава низ земјата гласаат за еден председател и еден подпредседател. Вистина е дека кога американците ќе излезат на гласање во ноември, тие всушност гласаат за група луѓе наречени електори. Вистина е дека, освен во државите Мејн и Небраска, ако кандидатот добие мнозинство гласови од народот на една држава, тогаш ќе ги добие сите електорски гласови на таа држава. Вистина е дека изборниот колеџ е процес во кој електорите, или представниците од секоја држава, по број пропорционален на населението на државата го даваат својот глас и одредуваат кој ќе биде председател. Вистина е дека секоја држава добива одреден број електори врз основа на нејзиното представување во Конгресот. Вистина е дека вкупно се избрани 538 електори според политиката на секоја држава. Вистина е дека секој избирач дава еден глас по општите избори, а кандидатот кој ќе добие повеќе од половина од овие гласови победува. Вистина е дека Супер вторник е еден од најзначајните моменти во изборната кампања. Вистина е дека на овој ден, кој обично се случува во февруари или март, се одржуваат примарни избори и пратенички групи во голем број држави истовремено. Вистина е дека Супер вторник може да биде клучен за определување на водењето на кампањата, бидејќи бројот на делегати што се доделуваат во овие држави е многу голем. Вистина е дека победата на Супер вторникот може да даде значителен импулс на кандидатите, додека лошите резултати може да доведат до крај на кампањата за некој од нив. Овој ден е голем тест за популярноста на кандидатите во различни делови на земјата и често ја дефинира динамиката на изборната трка. Вистина е дека Супер вторник вклучува многу различни држави, кои имаат различни демографски профили и политички насоки. Вистина е дека резултатите од овие избори можат да бидат многу различни, а тоа што ќе се случи во една држава може да има големо влијание на стратегиите на кандидатите за понатамошните избори. Вистина е дека за да се избере председател, кандидатот мора да добие најмалку 270 електорски гласови. Соединетите американски држави имаат вкупно 538 електори, а кандидатот со најголем број електорски гласови
победува на изборите. Вистина е дека секоја држава има различен број на електори. Бројот на електори што една држава го има се базира на низината популација и бројот на представници во Конгресот. Секоја држава има најмалку 3 електори. Вистина е дека Мејн и Небраска имаат пропорционален систем за избор на електори. Овие држави не го користат системот победникот зема се, туку поделба на електорите врз основа на резултатите од народното гласање. Вистина е дека изборите во Соединетите Американски држави не се само председателски, подпредседателски, во исто време се одржуваат и избори за Конгрес, кој вклучува представнички дом на Сенатот, како и избор на гувернери и други локални функционери. Вистина е дека изборниот коледж беше делумно утврден како компромис помеѓу изборот на председател преку Конгресот и преку народните гласови. Овој компромис се обидува да ја зачува моќта на државите кои се уште имаат значајна улога во изборниот процес. Вистина е дека процесот на бројање на гласови на избори е многу формализиран и го врши Конгресот на Соединетите Американски држави. По изборите, резултатите од изборниот коледж се пребројуваат на заедничка седница на Конгресот на 6 јануари следната година, пошто се прогласуваат новоизбраниот председател и подпредседател. Реално не верувам, пошто ќе трае исто големите политики, не одлучуваат индивидуа, така да ќе биде исто, мислам, дека не еден човек ќе ја прави промената, така да мислам дека исто ќе продолжува. Благодарам. Да, делимично. И што мислите, дали ќе имаат некакво влијание во Европа и кај нас? Па искрено не знам. Па малку слушам, ама не ме интересират многу. Јас си ја гледам мојава татковина. Унутам шинде, ама... Далеко од нас тие. Веројатно ништо. Сите исти ќе бидат. Па мислам дека Трамп победи и за мене е окей тоа. Мислам дека ќе биде подобро за сите. Honestly speaking, I don't like both of them. But Trump is going to get it. Па да ви кажам искрено, ниту еден од нив не ми се допаѓа, ама овој пат Трамп ќе победи. Јас сум еден обичен граѓанин на Соединетите држави и гласам за да имам влада, сенат, кај на слугето одлучуваат кој да прави и што да прави во нивно име. А ако не го прави тоа, е тогаш јас знам што треба да направам. И другите американски граѓани знаат. Не ме интересира ни таму, ни ваму. Немам ја врска со тие, пошто не сум тука. Јас сум надвор, странство. Удри него, удри нему. Сите крадат. За народот никој не работи. Наместо прво да работат за народот, па после да крадат. Има време да крадат. Ама овде наопако, брат. Како и секогаш последниве 100 години влија, така и сега ќе биде натаму. Ако сум жив, ќе доживеам уште некоја срека. Следавте изборите во сад? Моле? Дали ги следавте изборите во сад? Не, не сум од тука. А, не, не сум ја за политика. You're so lovely and I like your camera.